И добродојдовте, дечки, во нашето ново видео. Сега сме тука со брачет ми Јован. Здраво. И ќе истражуваме, ќе се шетаме натаму. Вау, so cool. Мај, колку многу убаво е тука. Небо. Телото Јован. Па, види колку многу убаво тука. Природа, чисто. Чисто воздух. Е, чисто е, ама Кочани не е, брат. Така е секогаш. Ама колку многу има. Не, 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 не. Сега е по еден. У, стапови, браво. Ова е сега по еден пат. Дечки, има таму стапови, не знам. Таму има реки и све. Има таму река. Не знам дали ќе можеме да ги поминеме тие стапови, но ќе видиме. Опа, да му се плукнемо. Колку многу големо ова, таму не се изгубиме, аха. А, изгубиме се. Па ги знаем стаповите, шо? А гледам се повеќе блиску сме. Така? Па да. А како да ги поминеме стаповите? Има пат напред пред нас. Дечки, гледате тука што има, многу ѓубре. Е, гледате, стапови. А, личи дека тука некој живеел. Да, те и бензин. Ајде, ајде да видите како фрлам јас стапови меѓу реќа. Ајде, фрла, Јован. Дечки, Јован сега ќе фрла стап. Едва го докара и ќе одеме натаму. Дечки, не знам зашто немам, имам мрежа, што не. А, можеме да одиме. Ама, дете, многу е високо, треба. Нивата може да најдеме змии таму. Ја викам да враќаме. Ќе фаќаме на другиот пат, дечки, и ќе го исконцам сега телефона и ќе се гледаме таму. Чао.